Добро вечер, добро дојдовте, 24 анализа. Државата да ги стави криминалците во затвори со решетки за да не ги смиваат граѓаните од безбедна дистанца. Пораша денеска шифот на државата Стево Пендаровски во собранието на годинишното обраќање. Пендаровски со критики до судиите и до обвинителите, меѓутоа и до власта и институциите за нивната нефункционалност и партиските вработувања. Пендаровски побара уставни измени, вметнување на бугарите во уставот и на опозицијата и порача дека никој во Европа не може да даде гаранции дека уставните измени ќе биде последното бугарско барање. И критиките на шифот на државата доаѓаат токму на денот кога уште едно дело за кое што е обвинет Сашо Мијалков е пред застарување. Денеска барам според официјалните информации поради техничка грешка Сашо Мијалков не беше спроведен од отворениот затвор во Струга, во кривишниот суд, каде што требаше да се одржи ручиште за Титаник 2. А последната анкета покажува дека довербата на граѓаните во судството е само 4%. За политичките случувања во оваа година, за функционалноста, односно нефункционалноста на институциите, за барањето за предвремени избори, за битката помеѓу власта и опозицијата. Сето ова вечерва во 24 анализа. Јас сум Душица Мрдја, а вечерва гости во 24 анализа. Газмета Едини, политички аналитичар, добро вечер, добро дојдовте. Жидат Даскаловски, универзитетски професор, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. Љубиша Николовски, новинар, мој колега, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. Ви благодарам што сте тука. За едни говорот на председателот Пендаровски државнички, за други полтронски, односно за власта државнички, за опозицијата полтронски. Господин Дацкаловски, почнувам за вас. Како вие ќе го квалификувате? Па, мислам, добар говор направи председателот. Некои поенти што кажа што навистина заслужуваат внимание се следниве три, аз би ги извел. Прво се осврна, како и што вие кажавте во воведот на емисијата, на внатрешните состојби во државата, каде што огромните кризни ситуации ги сврза со делувањето на политичарите, односно нивното неделување или па делување едни контра други, како што и сами споменавте, видете какви антагонистички ставови имаат власти и позицијата. Значи, станува збор за еден тотален раздор, каде што нема координација ни за основни теми, а земјава е впрочем во криза и таа криза трае уште од времето на ковидот, ако можеме така да констатираме. Втора работа што ја кажам, што мислам, мене ми се допадна, е точна и е битна, е значењето на македонскиот јазик. Кажа да го чуваме, исто така кажа и дека македонците, што е вистина, не се бугари, ни тим па можат да бидат бугари, тоа е нешто што навистина треба да го прифатиме, знаеме и да го понатаму да го расшируваме во секаква европска и светска јавност. И третата работа што мислам дека вака беше позитивна и корисна од страна на председателот е што даде еден осврт на катастрофалната состојба со корупцијата и невладење на правото, јас би рекол. Тука лежи зајакот што се реква народски, мислам дека граѓаните се многу свесни, дека состојбите не се како што треба и дека долго време не се како што треба и дека тие на висина крајно време да се поправат. Ако ние сакаме да бидеме европска земја, зашто да не се важиме, ние прво внатре треба да имаме европска земја, па потоа да влеземе во Европската унија. Тоа на кратко би било сега вака, а понатаму се разбира ќе продолжиме со понатамошни коментари. Коловски Христијан Мисковски денеска вели Стево Пендаровски се однесува како аналитичар, а не како председател на државата кој што има одредени ингеренции. Па Мисковски имаше малку по груби зборови, правам да кажам што добро, во политиката се е дозволено, не би ги прифатил од Мисковски како професор кој што сепак малку треба да го издигне нивото на вордингот во политиката пред јавноста, инаку мојот став од прилика би бил негде ка, не знам што повеќе би можел да каже председателот, но на моменти звучеше аналитички. Јас сум негде ка меѓу она што го оцени Алијанса за албанците. Значи, тоа имаше добри ставови, добри поенти, не пропушти ништо што се случува во државата и причините за кои што се случуваат некои работи, но повеќе дека државата треба да ги уапси криминалците, звучи малку, како да ви кажам, на кого му се обраќате, државата да ги уапси криминалците, треба некој од државата, или полицијата, или судството. И на крајот на криштата, мислам дека време е да почнеме да говориме за индивидуација, не за колективна одговорност, како апелација, основниот суд, правда.
Секад има добри и лоши и треба конечно да се посочат они кои што не се добри, дали тоа ќе биде владата веројатно во своите ингеренции, во своите кругови каде што действува на таа округла маса каде што седат, а во правосудството имаме совет на обвинители, имаме судски совет, дадено им е доста саморегулација бидејќи се жалеа дека ги се избираат во собранието, дека имаат политичко влијание, имаат сега можност сами да го направат тоа, но не го прават. Тоаш која држава да ги уапси криминалците, кога ете не доаѓа ни Јалков на рочиште, очигледно дека ќе застари предметот и така натаму. Но другата опција е да почне да посочува власта, ова и ова не го направи, опозицијата ова и ова не го направи. Не знам дали сме имале таков случај, имаше различни председатели, кои што беа на одредена политичка опција, малку поексплицитно стоја на тие позиции. Сегашниот председател се обидува да балансира во мекоста на артикулацијата и вордингот, но тоа е тоа, годишното враќање, може би не треба ние да очекуваме согласно неговите уставни надлежности. Не знам кога јас би бил председател, дали таков говор би му напише или некој од кабинетот, но тоа е годинешно во враќање на Пендаровски. Мислам дека е по-конкретен кога е во студио на интервјуот, што сега предпочитува. Мала дигрисија, токму тоа го коментиравме пред емисијава, дека појасни пореки имаше пред три недели тука во ова студио, отколку денеска што слушнавме во... Може би по-остри, не појасни, по-остри би кажала. Господине Едини? Добро, друг инвайрмент е тоа у студиото, друг е форматот е друг, е дебата во прашање и појасни се пораките. Ја, искрено ви кажам, после тоа што Жидас го каже, мислев дека ќе придеше второ прашање, направи многу добар самари на целиот говор денес на председателот Пендаровски. Искрено ви кажам, ја не би се сложил дека се постави како аналитичар, затоа што реално 30 минути, не знам, не го мерев говорот, но мислам дека околу 30 минути беше, 30 минутен говор за цела година и веројатно се очекува да направи анализа на некоја аналитичка ретроспектива на сето тоа што се случуваше во текот на годината, со тоа што да се осврне на сите главни збитнувања, да направи нивна анализа, негово гледиште, неговот аспект на сето тоа и да изнесе главни пораки. Имаше минимум 4-5 главни пораки во целото тоа излагање, кои мислам дека не само што беа дали се или не се на место, не стварно се реално на главните работи кои се во домерот на не само на неговите ингеренции, но на политичките збиднувања во Македонија, како што е се пораките за криминалитетот, односно како се тоа треба да заврши правосудството, за македонскиот јазик, што го спомна Жидас, особено фактот дека не може да постои асимилација, односно губење на идентитет со некој формално правен договор, подпишување, што реално е, мислам, сега тоа може да отвори дебата, очигледно веднаш на твојата реакција ќе отвори дебата тоа, но реално, историски, како и што и председател Пендаровски кажа, тоа не се случило и нема да се случи никогаш. За уставните измени си го искажа пак неговиот став, што не е прв пат да го искаже, реално таа е позицијата. И реално оно што мене сега дали аналитички или не, дали тука со Љубиша би се сложил, но не знам колку во нашата парламентарна демократија председателот, не Пендаровски, но председателот кој институција може да има влијание врз сето тоа, може би да негде, но не многу, а тоа е оно што го повара, тоа се резултати. Значи неколку пати напомена дека реално да испарафразирам ја или да го вулгаризирам, доста зборима и да добиеме резултати, што е најважно за граѓаните. Мислам дека тоа беа едно 4 главни пораки на председателот Пендаровски, кои реално испоред мене се, мислам дека ќе се сложиме дека се главните работи кои беа во минатата година и на кои треба да се концентрираме во новата 23-та. Само да додам една реченица, извини, се предомисли малку делумно тоа што го кажа. Не сосема. Знаете што, со оглед на фактот дека може би во иднина, може би, веќе нема да избираме председател на непосредни избори, ова беше може би едно од последните, ако не последна шанса, каде што председателот го има кредибилитетот и легитимитетот на граѓаните, без разлика на уставните овластување или ограничување, да биде еден
вид на извршна власт и да дели лекции и на власт и на опозицијата, и опозицијата и по име и по презиме. Бидејќи со ваков однос он стално би пливал меѓу 2-4% рейтинг, а го бираат сите граѓани, дури се обидуваме да бидат татко на сите и на албанци и на македонци. И со цензуси. Со цензуси. Значи он има од тој аспект најмногу право да биде татко на нацијата и да ги кара сите. И кредибилитет. Ако може, тука бидејќи сепак ова е една политолошка тема. Да. Нашиот систем, нели, знаеме, парламентот е најбитна институција, меѓутоа, иако председателот има ограничени надлежности според уставот, тој има моќ која ја црпи главно од фактот што е директно избран. И многу од коментаторите и аналитичарите и професорите веат полупредседателскиот систем. Е, сега прашање е, бидејќи сте избран на директни избори, па и цензуси има и така натаму, како таа моќ ја користите? Сме имале ситуации на председател како Киро Глигоров, кој што многу силно влијал на домашната политичка сцена, па и бил во некои моменти поглавна фигура од премиерот во меѓународни рамки. Сме имало ситуации каде што некои председатели биле едноставно условно речено поклопени од власта која што била во тој потек. Прашањето исто така дали е ситуација каде што власта е од истата партија која што го номинирава председателот или не. Многу е покомплицирано кога има таа така наречена кохабитација, па вие сте од противниот табор и така натаму. Е, сега, на вистина може да делува многу по директно, по агресивно председател на држава, па и овој председател Пендаровски. Например, ова со говорот е една од ситуациите кај што се обраќа во јавноста, но тој може да побара да се обрати до јавноста преку собранието не само за нова година, туку и во сите кризни ситуации. Председателот сега, да речеме, аналитички пристап, професорски имаше во ред. Меѓутоа, од една перспектива може и да предлага решение, може и да се залага за конкретни работи. Дали е во соработка со премиерот и владеачката коалиција, или со владеачката коалиција и опозицијата, тоа би било тоа татко на нацијата, која ќе ги седне сите заедно, па ќе предложи решение. Значи, има можности, многу е тешко, навистина многу тешко, не без разлика дали се Пендаровски или утре некој друг, или биле кој биле Иванов и така натаму, но има можности и со добра работа може доста да направи за земјата. Декристија, го начнам прашањето Николовски, дали сме подготвени за избор на председател во собранието? Кој дали е подготвени? Македонија. Ние. Ме збонива. Ние прво на листа, пратеничка треба да бидете. Ако мене лично ме прашувате, ја мислам дека ова е добар изборен систем, особено тоа аспектот што до сега го разговара и колегите, а тоа е кредибилитетот и легитимитетот кој го добива председателот на држава. Збориме за негде цирка 350 до 400 илјади гласа, што и владеачките партии понекогаш го немат. Тоа сум го рекол секогаш, дури и со цензусот. Но само би се надоврзал на тоа дека не би сакал сега да го поминеме целата емисија со анализа на председателот Пендаровски, но сепак морам да кажам, не само за говорот, него имаше настапи доста Пендаровски, може би е грешка, може е по суштествено и појако и појака е порака, тако тоа се направи со обраќање во Народниот дом, односно собранието, но реално и тоа душица што го спомна во дебатите, интервјуата, па и изјави што ги имал директни, мислам дека председателот бил доста цврст во неговите ставови, па и некогаш не се не кореспондирали со извршната влада, односно со политичката партија која е на власт, кој чиф кандидат беше, па ако не само да го спомнеме и првиот француски предлог кога председателот Пендаровски беше дециден дека тоа треба да се одбие од прва. Така да, дали сме подготвени за председател избран во парламент, реално, сега со професорот да сказал, вели дека сме полупредседателска, не знам колку би се сложило тоа, ако ги изанализирам уставните овластувања на председателот, но сепак не се мали, но не знам дали тоа би влегло во доменот на полупредседателска демократија. Мислам дека сепак уставните овластувања кои има председателот според нашиот устав се доволни за да он биде и добар критичар, но и коректор на грешките што би се направиле. Дали тоа би се случило со еден председател избран со 80 гласа во парламентот, мислам дека не е баш во моментов. Прашањето е зошто, Одошица? Значи, кога велите, дали сме подготвени за промена на системот кај што се гласува собранието? Прашањето е зошто тоа го правите?
Зошто правите реформа на систем председателски, кој што си има свои предности и мани? Во земја како Македонија, која што реално нели имате македонци како мнозинство, па албанци, па други, да речеме една слоевита земја со различни етнички групи, прашањето е секогаш дали може нив да ги некако стимулирате да соработуваат. И сега во политологија има изборни системи кои што наведуваат групите и на мнозинска, малцинство, најмалечко и така да соработуваат. Во нашиот случај немаме некој механизам, добро, има два круга. Генерално земено се случува да кандидатите кои што се во трката се обидуваат да освојат гласови не само на македонци, туку и на албанци, турци, роми, и се обидуваат да соработуваат со така наречени албански партии и така на тоа. Меѓутоа има и подиректни методи, подиректни реформски изборни системи, каде што, например, имате таква ситуација, имате кандидат за председател, кандидат за подпредседател и вие, например, ги условувате со различни етнички заедници. Или па имате хипотетички земено Македонија 6 изборни единици, изборен систем каде што велите во секоја изборна единица кандидатот треба да освои минимум еве 30%. И сега вие сте, не знам, Ѓорги Иванов, ќе одите во 6 изборна единица кај албанците и не може баш многу радикално зборувате, или па кој да е кандидат, да речеме, од по некоја десна опција. Така што прашањето е зошто сакате да правите измени? Ако фактички го смените изборниот систем со тој во собрание, ќе дојдете ситуација каде што парламентарното мнозинство ќе има огромна моќ. И тука може да направите некои услови, цензуси да биде 3/5, 6% и така натаму, но пак прашувам зошто би ги менувале системот? Дали овој не чини? Дали цензусот е проблем? Па сега ќе го решиме така што ќе во собрание, ама ќе отвориме друг проблем. Тоа е главното прашање, зошто го менуваме системот? Што би добили? Добро е прашањето зошто, но тоа веројатно тие што се решават ќе го заобиколат. Јас лично имам дилема и за едната и за другата опција. Познавајќи ја неподготвеноста за демократско договарање на политичките партии, ни за избор за техничка влада, ни за коалиција, за ниједен закон што е битен, во собранието, мислам дека ќе чекаме со месеци да се избере председател, бидејќи тој па треба да е консензуален, или предлагат и дуи да биде мултиетнички сообразен со општеството. И тоа што ќе биде избран, ќе биде уште помалку активен или самостоен од оно што е сега. Тоа што биле. Така? Биле кредибилен. И кредибилен. Но тоа што нема никаква моќ во говорењето, ќе биде некоја енглеска кралица и ќе се појавува од време на време. Сега има моќ, ако он сега нема рейтинг, јас би останал на овој принцип, затоа што тоа на вистина он си има легитимитет, може што сака да говори, ако нешто да прави, ама баре може да збори. Што би кредибилен, што би рекол едини за критериумите како беше за уставни суди, да биде истакнат правник. Толку. А апропо кредибилност. Да, истакнат мало. Би беше поентата, бидејќи ние не можеме со месеци на уставен студија да изберат во собрание, а камо ли... Председател. Консензуален. Консензуален, што ќе биде прифатлив за сите и така натаму и така натаму. Не можете да изберете Програмски совет на МРТВ и комисија на Агенција за аудиовизуелни медиумски услови. Добро, сега како контрааргумент, тогашните лидери на СДСМ и ВМРО ДПМНЕ консензуално ја избра Катица Јанева и сето со собрание си ја гласа. Да се задржаме малце, но реално ние имавме таков систем уставе 91-ва, ако не грешам, со избор на председател во собранието. И со подпредседател на председател, тоа е тоа. Да, тоа е тоа, па видовме како. Беше тоа, па мислам Душе малце постар и поише жида се малце помлад веројатно од мене. Се сеќаваме како се тоа требаше колку време помине, колку требаше да се испроговара за да се избере председателот и подпредседателот на државата, па давање на оставка, па овој не ме слуша. Отварање на други теми, но сепак главното е да може би сумираме околу ова е причината зошто. Ако тоа има некоја јасна јустификација во смисла на политичка конотација, тогаш може и да се оправда на некој начин, но за тоа треба да се отвори дебата и да се видат причините зошто и што би добили со тоа. Љубеше ми го начинав второто прашање, јас го имам точно изцитирано цитатот во однос на државата да ги уапси криминалците, вели претседателот на државата. И сега колко е тоа абсурдно кога ќе се чуе, Љубеше ми го одговори прашањето, сакам и од вас двајта да слушам.
Која председателот на државата вели државата да ги стави криминалците во затвори со ришетки за да не ги исмеваат граѓаните и така натаму, така натаму. А токму на денот еден од осудениците во отворен затвор, државата не успева да го испорача до суд. Тоа е друга тема, ама добро. Да, да, ќе ја мислам, мислам дека разговараме за наратив во овој момент кај говорат на председател Пендаровски, затоа што веројатно е јасно на кого мисли. Мисли на правосудството. Реално само тие апсат. Друг приведува, но апсен е друго, се правнички зборено. Да, да, окей. Значи, јасна е пораката, јасно е кон кого е, може би е предимензионирана или прехиперболизирана во смисла да ги наречеш само нив држава, но една од властите во оваа држава беше таргет на таа порака и мислам дека... Да, пораката, си кажа, председателот, пораката е, суди, е пратена. Треба, не знам сега, реално пак ќе се вратиме кај функцијата председател, не знам колку ингеренција има председател таму, ако предлага кај Републичкиот судски совет ми се чини предлага и веројатно кај Советот за обвинители не сум сигурен, но кај Републичкиот сигурно. И Уставен суд. И во Уставен суд, но сепак мислам дека таа е јасна порака кон органите во правосудството во Република Северна Македонија да реално сега не би сакал да угаризирам да ги апсат криминалците, но во таа порака не е, мислам, не е толку пластична, таа се подразбира што е завршување на судските процеси, правна држава, реални процеси да, кои нема да бидат сомнителни. Мислам дека не само рейтинзите кои се погажуваат во последно време за правосудните органи во Република Македонија е рефлексија ова што го кажа председателот, но е ноторна работа што сите ја знаеме дека не само кај овие така наречени политички врзани процеси во смисла на бивши функционери или сегашни, туку генерално правосудството има генерални проблеми. Па, како да ви кажам, 4% би... е доверувата во судството. Па, во правосудството. Така, да, добро, мислам, може би председател Пендаровски има некои трапави изјави, сега вам така би ја нареку. И она, да речеме порано, ако се сеќавате дали би емигрирал и така натаму, мако е трапаво, ама функционира, што би рекол другиот председател Иван. Си удира во мета, како да ви кажем. Шаша, не е трапаво. Добро, Шаша е трапаво, поентата. Кај нас очигледно се што е Шаша и трапаво функционира. Па, вистината си ја кажува, сега може не ги баш измерил зборовите, но таа е, не работат добро сите институции што треба да работат. И тоа е слушате на многу суптилна критика на извршната власт. Не знам дали вие така ја сватите, меѓутоа, ако убаво размислите, сега, како да ви кажем, има и функционирање на, гледаме, затвор од отворен тип, па покани, не покани, кои тие работи ги следи, не ги следи, но во секој случај е на суптилна критика на извршната власт и на судската власт. Да не, повеќе не се на лажеме, судската, него на извршната. Повеќе да. На судската се разбира, меѓутоа и во самиот контекст на случувањата, кога само 4%, значи 4% јават потполно не, верувам, не, да, тука да не дезинформираме јавността, да. И кога гледаме, обичен граѓанин коментира случаи кои што вака делуваат многу сомнително и со пресуди, и со одржаност на аргументите, и со присуство, отсутство на докази, па и со оние процеси каде што паѓаат во вода заради пробивање на рокови, внимање на вештаци и така натаму. Тоа би било вака. Да немаваме толку многу, цеја тема е денес правосудството, само рейтинзите не се нешто високи ни на другите институции во државата, дали тоа влада, дали здравство, дали било што, мислам дека за жал... Не е лошо, тоа верувам тоа. Видели на МВР дека има доволно? Па не, на 40%. Само 20 министри, Битичи и Спасовски, имаат позитива помеѓу негативните и позитивните рейтинзи што ги добиле. Инако генерално, нели секогаш во тие анкети најмногу имало црквата и ова и за тие институции, армија, полиција, па понатаму катастрофалните бројки доаѓаат до партии, парламенти и овако премиери. Глоски. Мислам, не е само сега тоа. Да. Рековте, тоа е друга приказна, а денеска печатна грешка беше, техничка грешка, не печатна грешка беше за спроводот на Мјалков. Проблемот за тие 449 студенти од Универзитетот на Југоисточна Европа беше техничка грешка,
проблемот. Некако многу технички печатни грешки ни се случуваат во држава и во функционалноста или нефункционалноста на институција. Во тие 449 беше синот на Тала Джафери, сега е Сашо Мијалков. Значи, зашто зборим? За функционалност на институциите или збориме за технички грешки на некои институции или некои луѓе во институции? Не збориме за техничко алиби за политичко. Значи тоа што очигледно е очигледно. Меѓутоа, ако ја врзате, ако ова ти е тенденцијата со ова да кажеш првото прашање од анкетата каде оди државата во погрешна или во вистинска насока, тоа е малку несоодветно според. Еве сите четворица сме тука. Да ве прашам веднаш, да ми одговорите, во кој правец оди државата? Што прво ќе ми одговорите вие мене? На што мислиш? Во Рикверц? Не. На што мислиш? Да многу широк поим, каде оди државата? Ако размислам, тогаш оди, мислам, дали одиме на во Европска Унија? Тогаш 73% од граѓаните рекле да. Ама 58% велат не одиме у добра насока. Сега да кажем, има малце нелогичност. Предпоставувам се мисли на квалитетна. Не за анкети, зборам за, не треба си експерт да сватиш контрадикторност на изјави на граѓани. Сме направили 100 анкети до сега на улица и ќе видиш дека не сака. Вие читав колумната. Не, добро, во анкетите, леве да ви кажам, например, најжестока борба за име, не знам, за знаме, за се, не било тоа прво број, секогаш, вие сами кажете, секогаш било она, социоекономските состојби, во различни форми, криза, не знам, раст на плати, ако поставите 3-4 прашања слични, може да ги сумираш и главното е тоа. Граѓанинот ќе го гледа својот джеп, граѓанинот гледа дали платата е добра, дали цените растат. Ама дали е тоа поврзано со корупцијата? Живееш на кое место? Па, на шесто место. Ако го ставиш во контекст на... А ние секој ден збориме за корупција и криминал. Ќе го ставиш во контекст на што влија корупцијата? Влија на нефункционирање на институции, нефункционирање на институции влија на лоши одлуки, лоши закони влија на големи цени и така натаму. Ако го сврзиш така, јасно е дека е директен причина за тоа да... Ама не беа такви директни прашања. Та беа директни. Што прво мислите дека не чини? Цени, плати, стандард. Тоа беше најбитно. Тоа што го кажеш и ти. Ама ние генерално во медиумите говориме сега за корупција, тоа е најбитно, затоа што е наметната темата. Не, ама сврзани се сега, како ти кажам, ако имаш добри закони, добро се извршуваат, добра ќе биде државата, економијата и политиката. Овде очигледно нешто не е баш најдобро во таа насока да кажеш функционира државата. Од кого наметната темата? Корупција? Од медиумите. Од американците, од... Американци од тим за санкции, амбасадорката на САД го најав. Таа постои, сакам да кажам, таа не кореспондира актуелноста на темата во јавноста, не кореспондира со анкетата во која што е на седмо место. Тоа сакам да кажам, затоа Жидас вика, таму зборат за економија, граѓаниве. Секој ден имат проблем, дали ќе има цен, дали цените ќе има струја, нема да има плата, ќе земат пензија. Ева, денес каза и најново газ дали ќе има. Малце по истражувањето не би се задржал многу. И Жида се овде човек кој работел доста со анкети ствари, мораме да кажеме нешто. Значи, анкетите, особено ваква самарни, не се вадат во јавноста, затоа што добиваат различни толкувања. Значи, анкетите се... Ја многу често велам, како човек кој се бави со комуникација па и со избори, се анализа на крвта на во смисла на диагностифицирање на ситуација. Но сепак, мене да ми дадете некоја анализа на крв, кај што пишува пехе, мехе, ова, она, нема да ја сватам. И само ќе гледам тие референтните податоци и веднаш доаѓам интернет доктор, сваќам дека сум е болен или не е болен според тоа што го гледам. Значи, ова ме иницираше Любиша со ова. Многу е точно тоа и не се гледаат истражувањата, резултатите, не се гледаат поединечно, кажете, едно прашање, еден резултат без другите, затоа што ако влезете во таква анализа, ќе дојдете до еден заклучок кој е небулозен. Например, еве само за ова.
вика дека 53% беше, ако не се лажам, дека идемо у погрешен правец. 58% вела дека идемо у погрешен правец, а од друга страна 73% се за Европска унија. Значи лош правец, значи ние не идеме на Европска унија. Да, па кој е друг правец? Значи кој е тој погрешниот правец? Ако нашата цел е Европска унија, а ние 60% од луѓето мислат дека не идеме у добар правец, значи ние идеме на Кина. Наравоучение на ова. Затоа не ги зимајте овие анкетите, можда е малце интересно, можда е читано, гледано, стовано да се интерпретират. Сепак се овие сепак анализите, овие резултатите на анкети на истражување на јавно мислење се за луѓе кои ќе влезат да од тоа извадат самари и да извадат резултати кои ќе им покажат што треба да се направи во државата во смисла на подобрување на целата ситуација. Пак ви велам, не може да се гледаат поединечно прашањата натре и уште најлошото е тоа што политичките партии ги зимат одредени прашања, па полуполна, полупразна чашава или прв пред сите, веднаш после првиот русинот и американецот кога се тркале. Значи, доаѓате у ситуација да ги злоупотребат резултатите на ваквите истражувања, кои се окей, и од друга страна да креираат она што Љубиша го вика, вие направивте проблем. Значи, опасно е од друга страна тоа да се прави со лоша интерпретација на вакви резултати. Пак ви велам, според ваква лаичка анализа на овие резултати, може да дојдеме до заклучок дека 60% од државата мисли дека идеме у правец кој е спротивен на Брисел. Што е следно? Што е следно? Сашо Мјалков да се врати како директор на АНБ, а Никола Груевски на Бел Конј во Македонија. Никола Груевски има најдобар рейтинг на политичар. Тоа го кажа, го напиша на Фейсбук поранешниот премиер Зоран Заев во саботата. Не знам кога беше 19-ти, неколку дена потоа излегува анкетата на ИРИ, каде што Никола Груевски има 7% рейтинг. Мора да кажа дека анкетата е предходно направена, да не мислат луѓето дека е тоа резултат на изјавата на Зоран. Добро, окей, предходно. Септември, октомври. Да, добро, не е за овој период. Анкетата е... Не влија заем, затоа што ќе се помисли дека тоа е реакција на изјавата на заем. Сражувањето направено на репрезентативен пример е околу 1207 испитаници на возраст над 18 години од 23 септември до 13 октомври. Да бидеме поясни за гледачите. И Заев пишува на Фейсбук и потоа излегува анкетата каде што Никола Груевски со 7% рейтинг е најпопуларен политичар во Македонија, актуелен азилант, бегалец од правдата и така натаму. И тоа беше прва вест. За вас не е прва вест дека Никола Груевски има најголем рейтинг во Македонија по целата таа ситуација. Прва вест беше дека се уште 73% од граѓаните се за ЕУ, бидејќи 11% една година пред тоа беше помалку и беше проблем. Беше францускиот предлог, имаше протести. 11%. Значи имаше конфликт меѓу граѓаните. Сега најднаш викаат 73% се заеви. Два месеца после протестите на граѓаните. А какви се бројките за поддршката на францускиот предлог? Какви се? Не во корелација со поддршката за европската. Уште еднашка противречност. Говориме за противречност. И Груевски е противречност. Значи лани бил 3%, а ова година е 7%. Повеќе од актуелниот лидер на ВМРО ДПМН. Што направил оваа година Груевски во Будимпешта за да добие 7%? Или што направил Мицко за да добие? Да, и што направил Мицко? Или зошто Бранко Црвенковски 1% има повеќе оваа година од лани? Добро, сега за Црвенковски или за Заев, бројките се статистичка грешка, тука може би е... И овие се тука, 5-6, 2,8 е статистичка грешка. Не, 5-6 не е статистичка грешка. Во рамки на статистичка грешка. Е тука исто тоа, што го зборев, дека може да се нападат различни интерпретации, може да се дојде до погрешни податоци. И тоа, анкетирање е битен трендот. Да. Трендот е битен. Ако ги видите, не знам. Председател на ВМРО ДПМН. Бројките се тука некаде 6-6-7, ако ги гледате таму кажете нема некоја чувствителна разлика. Еве. Кого? О? Меѓу кого? Неговите број трендот, викам битен е трендот. На анкета во период лани, ова време има 6%. 3 до 7. Не на Груевски, на Мицковски. На Мицковски од 8 на 6. Да, значи таму нема некоја константа, 1% плюс минус не се менува. Ова веќе нешто многу интересно се случило со Груевски. Па, треба да објаснете го. Одгатнеме што е ситуација, прашува и Газман, дали нешто направил тој, дали и вие прашавте.
Дали има некои други случувања во самата ВМРО ДПМНЕ? Дали, не знам, некои од граѓани десна ориентација што е се против француски, па се проруски, па тие сега Груевски го бараат на Белко? Не знам, тоа е навистина интересно. Треба да имавме цела анкета со сите можни. Ама знаете, видите, ама па ВМРО има сепак добар рейтинг, а лидерот нема. И тоа е редкост. Кај нас лидерите водат многу повеќе од партијата. И во времето на Бранко, на Груевски, на Заев, има значително по... Ова е прв пат да имаат лидерите полна рейтинг од партија. Минимум изброј, ист процент. Да. Ова да, се слагам со тоа. Што... Интересно беше тоа што има голема разлика, есенцијална мислам разлика. Мислам дека е... Ама ова... добро, треба да види, извини, само тука методолошки. Анкетата може да биде лидери на партиите и рейтинзи и... Овде бивши лидер, значи бив лидер на СДСМ, Бранко Црненкански, бивши лидер на... Ама не знам дали они сами ги кажуваат граѓаните или се понудени. Тоа велам јас методологија. Не, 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 не може отворено прашањето. Отворено, кој е најпопуларен политичар? Зошто, например, во поранешни анкети, ако имаш избор лидери на партии, тогаш, окей, Заев, најгоре, близко до партијски рейтинг. Ама ти му додаваш Бранко, му додаваш Ковачевски, тука се расслојува гласачкото тело и оди лево десно. Кај во мора да помане исто. Би му било... додаваш Иванов, му додаваш Груевски и на Мицковски рейтинг. Ако е поставени со прашање. Кај рейтинг знаеш, секогаш на отворено прашање. Кај фаворабилити е друга. Има делови до... Дипломатски. Не, затоа викам, реално, слушна презентација на ова истражување и знам дека е отворено прашање, затоа што реално е, ако ги соберете, ако ги групирате условно ВМРОвските лидери, ЛДСовските лидери, ќе видите дека се доближува реално до бројката, до рейтингот, што би рекол, до партискиот. Така да, тука више е друго. Ја мислам дека Жидас дипломатски одговори со прашањето, дека има движење од незадоволство одредено. Веројатно. Не знам зашто дипломатски би го напокажува. Не, упрашање беше. Беше во прашање, ама го спомна како инклиниране ја, незадоволство од лидерот, а не од партијата. Може би, нели, враќање на подсетување, а, тој беше подобар. Па тој имајќи езда, Бранко беше болји, тој треба се врати. Сигурно имајќи кај Вамуровци... Реално, кај Ковачевски мора да се каже дека се работи за 10-11 месеци на функција, не само премиер, туку и председател на. Па затоа е напишано дека е незадоволен од сите фактички. Он е добро, он што е задоволен, добро, тоа ја го кажам моето мислење дека реално брзо се дигна. Сите економски кризи што се справува, што го мразат сите цела опозиција, криминалци нече, но има 5%. Еден помалце од 5 годишнината на Мицковски како лидер на опозиција. Секојдневна на програма и Мицковски и Ковачевски. Затоа е задоволен Ковачевски. Но, ама задоволен, јас бив многу многу загрижен да сум на местото на Ковачевски. Па и Мицковски треба да е загрижен. Не, сега како не, значи гласаат за зашто би бил загрижен. Како да ви кажам сега? Може и во моментот рейтингот не ми е добар, меѓутоа да партијата ќе победи, јас бидам премиер. Тоа таму кај него е логиката. Кај Ковачевски е добро, јас сум 10 месеци сум релативно добро се знам. Добро, има, а партија има катастрофален рейтинг, нели сега тука. Не, добро, тоа е друга тема. Сега збориме за неговото задоволство, односно сега не би зборал за неговото задоволство, ја би зборал за моето размислување дека моето размислување дека за 10 месеци дигање на таков рейтинг и преклопување дури на стариот лидер дупло или тродупло рейтинг, имајќи и во предвид, дури еднаш и на некоја изјава реков дека реално беше брзо извојување на Ковачевски, дури и побрзо него што ја мислам дека ќе се случи од претходниот премиерот Заев, председател на партија, затоа што... Извојување оценката на бившиот лидер, да. Токму тоа го зборам, затоа што има неколку пати повисок више рейтинги на оваа анкета сега. Видете, реално ние треба да видиме поише анкете, зашто се една анкета може и погрешен заклуч да се донесе не за ова збор, генерално за се, па и за ретинзите, па и за Никола Груевски, но без разлика. Најдобра анкета се изборите, нема по-добра анкета. Изборите се најдобра анкета. Ама, кога ќе дојде, кај изборите нема што да ќе анализираме резултати, нема трендови да анализираме. Трендот на СДСМ е катастрофален, тука е проблемот. Тоа, ама зошто е прашањето? Не, види, Жида, зависи, баш ти избориш за трендови. Ако збориш за трендот е катастрофален, споредуваш со што?
Па, со 2021 избори локални. Со време со анкетиве што се мислам, леперот, нели, сега се разбираме ети. Значи ако викаш трендот, ако мислиш на тренд дека е паѓачки кај нив, и не знам, сега искрено ти кажам, мислам дека ама не знам во споредба со што, како гледаш трендот? Ако збориш за кажи го локалните избори. Од 2020, еве, зборимо 2020, парламентарни рейтинг на СДСМ паѓа и само паѓа, и тука е нешто што не функционира добро. Пак ти велам според што, ако анализираме со локалните избори, ја мислам дека нема пад. Па, сега... Збориме, ако не грешам сега, не ги повторам, мислам дека 170.000 гласа има. Добро, локалниве, малку беше тука комбинација... Епа, токму тоа ти вика, која збориш за тренд, која збориш за тренд, збориш нели, дека има пад. Но ја искрено ви кажам, не мислам, не сум анализирал, зашто не сум имал потреба баш да навлегувам толку длабоко, но ја мислам дека од локалните избори, кај СДС нема пад. Не знам дали има нагорна линија, но пад нема сигурно, затоа што бројките го покажува тоа. Ке имаше многу поголема разлика. Земете го само споредбата на гласовите на ВМРО и СДС на локалните избори за советничките листи, кои нормално се мерат како партиски рейтинг. Видете ги, па дури и овие што се најстрашни, условно, разлики во рейтингот резултати, ке видете дека нема пад, дури има доближување. Меѓу СДСМ, да, тогаш и СДСМ сега. Да, не, СДСМ, да, во споредба со резултатите ти зборам од 21 ноември или октомври, да, ако да. Не грешам. Значи, зборам пропорционално. Значи, разликата не е кој тогаш, колку имаше, сега да не влезам да анализирам, но падот беше огромен кај СДС. И ако тоа е реперот, референтната позиција на СДС за некој си тренд, мислам дека нема надарен пад. Но тоа може да се провери многу лесно. Пауза за реклама. Продолжуваме со дебатата во 24 анализа. Можам да ви кажам дека во текот на пузата за реклами беше многу интересна и многу жестока овде во студиото. Љубиша Николовски, Жида Заскаловски, Газмента Едини се моите вечерешни гости. Правим анализа на политичката година во Македонија. Она што беше интересно, затанавме кај рейтинзите. Одговор не чув од ниједен од вас. Како е можно после се Никола Груевски да има 7% рейтинг? Значи, пак ќе влеземе, пак ќе анализираме истражување. Добро, ајде, кратко, моје размислување, не викам дека е емпириски точно, не, ја можам да го истолкувам тоа, ако сакате. Реално преведено во прости зборови е реакција на народот на целиот амбиент. Значи, да не спомнам збори, што го спомнам преска во смисла и кој победил на кризни, се знае дека условно екстремни избори, односно избор на личности има во време на кризи. Мислам, живееме више 3 години во криза. Неколку пати сум рекол дека ова влада, испадна влада на кризи, не ова и предходната реална. Мислам, од 2020 која почнавме, цело време сме во некакви кризи, некакви пандемии, некакви ствари и нормално е да имате излив на негодување, реакција, како сакате кажете, на граѓаните. Добро е што тоа не е 25%, е 7%, но реално тоа е реакција. Реално тоа е реакција и покажување дека народот нема доверба, дека ни едните ни другите можат да ја решат ситуацијата. Дури, еве сега, пак да се вратам на тие 58%, дека идемо у погрешен правец, дефинитивно тоа го толкувам како негодување кон целата ситуација, амбиентот на живење, цени, ствари, начин, рестрикции во смисла на движење во овие 2 години, начинот на живот не се смени, новата реалност дојде, се покачија, мислам, никој од нас не памти 110 денари гориво, па со 1000 денари да не можеш 3 дена да возиш у градот. Сето тоа придонесува да реално гласачите, односно анкетираните во овој случај покажат големо негодување кон целата ситуација, особено кон тие што вела дека ќе ја решат ситуацијата. Дали тоа било опозиција или позиција? Колку од сето ова може да профитира, да речеме, левица? Па, левица како млада партија, која што е вон системска, нели, ние сите и тука и генерално сме за влез во евроатлански вредности и така натаму. Тие се вон системска. Влегуваат со една идеја дека Македонија треба да гледа на светот како мултиполарен свет, да има можности да се работува и со стратешки непријатели на нашите сојузници и на нас, значи да се работува со Русија, со Кина. Зборуваат дека се на вистина левичари, дека овие на власт се лажни, дека не функционира како што треба. Па од друга страна, некои национални теми, погласни си од ВМРО, ДПМН,
И сега тоа привлекува народ, кој што е незадоволен, разочаран, еве кажуваш и газ, таква е состојбата во државата. Може на раст, кој што ќе биде и доста солиден, но потоа ќе видиме, на наредни избори ќе видиме дали таа влада ќе таа партија ќе гледаат сите други како партија со која што не треба да има контакт, не треба да има некои преговори или ќе бидат некои од нив добро освоиле 8-10, па ајде да видиме, може би со нив коалиција да правиме. Или по нека варијанта ќе биде како договор, добро, не можеме со вас во влада, реално ние сме евроатлантски, цела земја, сите граѓани тука, ние сите партии, вие сте против, но еве да речеме, ако се гласа влада, вие не гласате, не се мешате, така ќе имаме ние повеќе простор да маневрираме. Диковски? Може ја само да се надолжам око околијаци, извини. Да, да, проблем. Значи, има нешто интересно. Сега почнав да спомнувам истражување, морам да го спомнувам од моје искуство при работа со истражување, па и со изборни кампањи. Реално, пак ќе се надоврзам на тоа што го реков, дека мислам дека рейтингот на Груевски е реакција на незадоволството, односно неубедеността на луѓето дека било кој од во моментов може да го реши ова, па дават и таква, не е тоа надеж, тоа е реално револт, излив на револт, изразување на револт кон целата ситуација и кон сето што се соочува народот. Еве една работа. Интересно е што, пример ќе ви кажам, ДУИ секогаш кажете го на изборите добива поише гласови, односно поголема е разликата него што е на анкетите со опозицијата албанска. Но ако влезете, полнат кути? Молам, полнат кути? Не, сега ќе ти кажам. Полнењето кути мислам дека е завршена работа одавно во Македонија, мислам дека дури е направено да се збори. Па имаше на референдума за имево, ако не ти текна. Па не е баш така. Е, како не е баш така, не, па не, не е баш, имаше, каде имаше? Каде имаше? Да сакаш села по села да одиме? Па не села по села, но кажеме за резултат. Они е, у минута што встава, а сто влишќе тие, така, фантомски падна од него. Па ајде, нема, сега, нема да полнење кути. Борис Трајковски имаше 102% гласи у Липково, па не зборевме за полнење. 102% гласа имаше. Па се знаеш и тогаш да кај има, ама сега ти не гираш, тогаш се знаеш и при фантомски ти уште не гираш. Не, што сакаш да збориме за полнење на кути се? Па не, ти викаш нема веќе. Има, во некои ситуации има. Значи ти стварно мислиш дека може да се полнат кутиите во Македонија? И тоа нешто ангровак. Па, имаше, ти кажам пример кога имаш. Ако спориш за 90-те години друг муабет. Ја ти велам дека референдум за име, зашто го изгуби па после се вадеше со 8-те. Значи димаше полнење на кутии како што не, еве ќе признам, јас сум ги полнал. Значи ако збориме, ако стварно мислиш дека имаше полнење на кутии, имаше 90.000 гласа, ја ти кажам. Не, па не смеја до толку. А, не до толку. Малку да не се усрама многу. Па да се усраме, па видели колку има резултат. Па веројатно тие 60.000 што беа против, беше беа полнети, нели? Кој би против тие се беа легитимно излезени, луѓе, ово мислите да треба се гласа. Може ли да завршам? Те затоа може да зборам. Не, завршувам сега, дека немало полнени кути, која имало. Значи не, пребаци негде друго, не ви беше воопшто теза. Добро, да, извини, за тоа. Ајде да се вратам се од почеток, зашто мислам дека направивме малце дигресија. Значи, што ми е тезата? Зошто добивале секогаш повеќе? Затоа што секогаш имале поголема разлика во смисла на прашањето who delivers, кој испорачува. Значи, едно од главните истражувања кога се прави процена на изборни резултати не е само рейтингот, него довербата дека некој нешто може да испорача. Зошто го врзувам ова со левица? Што ќе е понудата на левица и што левица ќе може да испорача? Ќе биде прашањето главно. Дури ја мислам, со моето скромно мислење, дека ако народот свати дека левица би можела да победи на изборите, тек тогаш ќе им падне рейтинг. Затоа што реално нема што да гледате, вие немате понуда у левица. Има право, да, мислам. Да, не, не, да, да, ова ми беше тезата, да, неко ти иде. Значи, вие доаѓате у ситуација да изразувате револт и гласате за некого, но кога ќе видите дека за тој што вие велите дека реално ќе гласам за инат на Газмин и на Љубиша, на крај на денот ќе ви стане реалност и тоа реално, таа реалност ќе ви биде многу погорка од него што било. И тек тогаш ќе се освестите. Јас се надевам дека ќе се освестат пред време, отколку после, затоа што и да дојдат такви, не зборам со имија више, да дојдат такви радикали, без разлика левица или овој или тој, ако дојдат на власт, ја викам за година дена ќе се смени целата ситуација, но веќе е касно. Незадоволството
не е доволно за да одиш да гласаш. Незадоволството, ова што го збори едини, се покажува в градот Скопје. Значи, сите незадоволни што беа од Шилегов, сега ми се чини да се каже за Шилегов, меѓутоа направи катастрофална грешка, ама назад нема. Ниту со ВМРО, ниту со одредени политики на владата. Сега може да се прави да тоа не е со 4 години, меѓутоа од градот не бидува ништо. И сега дајте ја владата и сега повторно тука политички прагми, пиар, стратегии, ке плюкаме, ама тоа е грешката која идеш само од незадоволство. Треба да промислат граѓаните кои гласаат, што прават. Да не се враќам на Груевски, не ми се збори за бивши... Не мислам дека за Груевски од незадоволство гласале неутрални и СДС-овци. Незадоволството е секојаш од лидерот на партијата. Тие што се за партијата си гласале 19% и си ги дале своите гласови, но не се задоволни од тоа што овој човек го испорачува, дали е треба да е по-радикален, дали треба да е по-патриот, не знам. Тоа треба да си го оценат внатре во партијата. И мислат дека овој поранешниот лидер на партијата би се справил многу подобро со оваа власт, со тоа што они го заговарат како правец на државата во кој треба да се движи. Уставни измени. Може само две реченици. Груевски, мислам дека случаите против него, вака, во народот, за некои се јасни, за многу не се јасни и не држат вода. Ова со Мерцедесов, не знам како да ви кажам, тие што се сигурно симпатизери на неговата партија, гарант не може да поверува дека е осуден за тоа што купиле служба Мерцедес во кој што се возеше и Заев, па и сега сите овие што доаѓаат гости. Тоа од една страна. Друга страна, кога ќе кажете Груевски, па било кој да го прашате, ве асоцира на нешто завршено, ве асоцира на автопачо е завршен, ве асоцира на овој проект Скопје 2014, многу пари потрошени, ова, она, може украдени, може нешто, но на завршено. Не. Сега мандатов на оваа влада, што ве асоцира на патот Скопје Охрид, одма се сеќавате дека ништо не е завршено. И од таа перспектива, 7%, што не е завршен не е патот. А кој го почна патот и не го заврши. Како завршен пат? Кој пат го заврши Груевски? Од Кичево до Охрид. Кој го заврши тој пат? Па до Миладиновци, например, брат. Ама кој Груевски го заврши патот? Па во него што не опушти? Не стигна. Чекај, што не опушти? Патот кај што имаше танци и веселби према знаеш оние танците веселби? Да, да, да. Кој го направи? Влада на Груевски го направи. Не го заврши него, па што не возиме по тој пат? Абе, во стопатот го возиш до Грција, кога не го летување. Што збори се ти за патот, тој 100 амадман, 100 анекци имаше да се дава. Сега за Кичево не збориш ти. За Охрид збориме за тој. А Бриле патот кој го прави се уште не е Па сега ќе гледаме кој што направил се, ако прави. Па тоа гледаат го било, Грујевски завршу, ене на поштат зграда, музеи, ова, она. Оваа влада што направила? Ништо не направила. Како не направила ништо? Ајде, кажи ми пет работи што направила. Па сега правев интервју со Битиќе, 7 ми кажа. Ај, кажи ми пет. Што направила ова влада? Видливи, да ги видам, да ги луѓе овој што гледаат телевизија да кажат, е, ова го направила ова влада. Ај, пет кажа. Ја ќе ти кажам пета мајка. Ја не сакам да ти... Не сакам да ти... Не сакам да ти ги кажам, затоа што не е точно. Па и 10 може да има, зависи колку ќе ме јак мисковски. Уставни, дали ќе има измени, председателот ги најави, тоест... Не ги најави, затоа што народот не знае да прима, затоа што народот ќе нас е лаж, мислам како да ви кажам. Да, пет работи. Ја не сакам ти како што избориш, ја не се нема се ставам во ситуација да кажам што направила СДС. Не е мое, нивне да си кажам. Кој ќе стана портпарол на СДС, ќе ти кажам. Сега не сакам да кажам. Ајде ни уставни измени има? Само нешто да се надополнам ако го... Немаме време да се надополнам. Само минута. Значи, ке се одјавуваме? Ке те одјавам. Значи, Любиша... Име даја плата минимална дупла од на Груевски. 21.000 за струја им даде пеликица. Не, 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 ова влада, не делате име на работен ден. Само да ти ја потврдам тезата дека реално ша, шерот кај не река ги не се збори, да се вратам. Остате ги која влада што проекти направиле. Нека се излезат портпаролите на партиите. Не, кој ќе примиш нешто треба да знае да примиш. 102 денара бил бензинот, некој ги остави колите да вози. Не, тие што возат, викаат дека е скап бензин. Ма не е така сега. Затоа што сме плачковци. Затоа што ни жида се ја и ти ке плачеме дека скап бензинот ако возиме секој ден, така ли? Океј, океј. Не е океј. Може ли само 30 секунди? 700 милиона за Скопје 2014 било ово направено нешто ово. Не, наши пари потроши Груевски. 700 милиона за Скопје. Кој што пропаѓа се, се распаѓа.
Уставни измени. Уставни измени, 80 гласа треба, не знам како. Најискрено, уставни измени... Пендаровски динеска вика, без притисноти, без услови, без уцени и така натаму. Иво говорот на председателот Пендаровски денес беше јасно кажано и од странците е кажано, и во високите представници на State Department и од Европска комисија дека реално тоа е тоа што треба да го направиме, тоа е услов за да се продолжат преговорите со Европска унија. Мислам дека ние тројца овде само може да спекулираме дали тоа може да се случи. Прогноза е лош збор, затоа не може да прогнозираме, тоа више кој метеоролози да изиграваме во моментот. Мислам дека ќе биде многу тешко. Јас само можам да кажам дека се надевам дека ќе се направи напор, ќе се надминат сите тие дневно политички позиции што ги имаат па и двете страни, па да се направи напор за тоа да се реши. Дали со некаков договор со меѓународната заедница, дали со, се надевам, без притисок на меѓународната заедница, но со разговори, со преговори, со договори со меѓународната заедница, со надеж дека она што и денес председател Пендаровски го кажа, дека ова не е гаранција дека нема да има други условувања од Бугарија, но барем да дојдеме во некоја ситуација да имаме голема надеж или исчекување дека стварно нема да има такви работи, особено не кои ќе задират во идентитетски прашања на македонскиот народ во Македонија. Тоа би било со тоа што јас најискрено ви кажам, ќе завршам само со едно, јас се надевам дека уставните измени нема да бидат главната тема на наредните избори. Значи Пендаровски би се реален, мора да биде, добро што се реален. Ситуацијата е ваква, број 1 во МРДПМН и Мицковски немаат намера да попуштат. Тоа е тоа. Број 2 не сме многу во фокусот на меѓународната јавност, нити на Европска унија во моментов, се разбира се војната во Украина е број 1 тема и таа ќе биде и понатаму. Број 3, проширувањето е на стендбај, не е тоа затоа што ние нешто правиме погрешно, туку затоа што се уште центрите на моги во Европска унија не ги имаат усогласено своите политики за реформата во унијата внатре. Така што дали се случуваат промени сега, утре или за една година, помалку битно, мислам дека не треба многу да очекуваме околу тоа. Мицковски мисли да нема шанса да ги голпне уставните промени. Минато и од пат вилеше во МРДПМН да единствени сме вакви, сме такви сме. Мицковски не. Не, не. Мицковски не. А добро, тој вели, ако еден пратен не гласа, јас ке си будна само уставка. Како тоа е друго. Ама дали ке пробе, тоа е трето. Не беше? Да. За уставни ли, дали ке биде? За уставни ли, дали ке биде? Па, може да бидат, може и да не бидат. Знаете што? Ова е најточна прогноза. Мислам дека и едните и другите тоа ќе искористат, ќе биде процеп кој што ќе го користи за меѓусебни обвинувања, но ние како граѓани ќе застанеме еден процес, ќе го прекинеме тој процес и самите ќе се направиме вето. Во чиј интерес е тоа, во чиј интерес Мицковски го прави тоа, не знам, но генерално и неговите поддржувачи нема да го добијат тоа што од 90-та година сите лидери на ВМРО се залагаа. Значи нема да станеме членка на Европската унија, не за веднаш во до крај на годината. Меѓутоа знаете што е, ако почнете да градите една куќа, ќе ја изградите. Ако прекинете, ако прекине овој процес, нема да има бенефит ни ВМРОвците, ни СДСовците, ни неутралните. Мислам дека треба да се разберат, да се приберат и дека има некој начин кој што Мицковски мислам дека може да го прифати. Кусо и со следното прашање, дали ќе има потреба? Патот кон Брисел, европските интеграции нема да бидат прекинати. Затоа се обидов преска да завршам. Јас се надевам дека главна тема, главно оружје за добивање на гласови на следните избори, без разлика дали тоа се 23-та или најверојатно почеток на пролет 24-та година. Значи, најопасно ќе биде ако уставните измени бидат главното оружје за борба за политички поени, односно за политички гласови. И после тие избори истото ќе продолжи. Било која нова власт, уставните измени ќе ги направи. Дали пред избори или после избори. Затоа велам дека се надевам дека ќе бидат пред избори, нема да бидат главното оружје за гласовите. Говорите на последното прашање за предвремени парламентарни избори? Мислам дека 24-та дефинитивно. Ја не знам што се случува со преговорите со закрупнување, односно зголемување на парламентарното мнозинство. Никако на стендбај се и тие. На стендбај се и тие. Да не отвараме тема таа долга. Мислам дека нема шанси за избори, освен ако не се случи нешто непредвидливо, но не во смисла на рейтинзи, односно во парламентот, надвор од парламентот. За се да сум е паметно веднаш да има избори, зашто на избори од 2024 ќе биде уште по-катастрофален поразот. Трендот е, не е по моја, види ги анкети,
Види ги анкетите на институт за политички истражување. Да, добро, ако не веруваш, не, пак ќе те вратам на од која ти е почетна точка. Ти збориш за паѓачки, за паѓа, се уште паѓа и ќе паѓа. Значи на 200.000 гласа паднале. Ја мислам дека во проценти многу, меѓутоа паѓа, дека паѓа. Треба да се издржи 4 години. И во времето кога беше Никола Груевски на власт, тоа што Бранко избегуваше секоја година, ајде Никола на избори, мислам дека реално требаше да се остане Груевски се владе 4 години, па после ќе видат. Така треба и езде, се ги истера мандатот, што ќе направат во тој период направат, на крајот ќе паднат или нема да паднат. Ама заради анкетите го прават. Гледа кога е јак, тогаш ќе кажат. Ама не ми гајле, не ми гајле. Ја мислам дека да им дам шанса на било кој што е да власт. И ВМРО да е, 4 години истери, што ќе направиш? Направи после. Сега вака на пола, не знам кој ти се цените, до кај си дошол. Според вас нема да има до 2024. Не гледам причина да има зошто. Еве дури по анкетите, значи политичката ситуација не е критична, освен Мицковски секој ден што вика дека треба да изба избори. Зошто не знам, ама поради Бог дојавите. Па се тоа не според вас? Ке има ли ке нема? Рековте дека ако е паметна, меѓутоа не се паметни, очигледно нека. Вие што очекувате? Нема да има избори до 2024. Ви благодарам што бевте гости во 24. Почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете со телевизија 24.